Кога ДПМНЕ е на власт, квалификациите и способностите не се важни. Секогаш се поставуваат партиски кадри кои се некомпетентни и несоодветни на позицијата. Таков пример е и Трајче Здравков, кој најпрвин беше ВД директор на ЈП Исар, потоа раководител на одделение во општината и ухлебан во кабинетот на градоначалникот, за повторно да биде распределен да раководи со друга институција, односно Источно-плански регион. Се уништи системот за водоснабдување од градските бунари, сега раководи со здравствена институција, односно Центарот за јавно здравје. Уште понесоодветен е и Драган Георгиев, кој, замислете, со Шумарски факултет раководи со Националната установа Библиотека Гоце Делчев, додека единствен задолжен за градежните работи на Јорданов е лицето Јорданчо Тонев, по занимање музичар.